краток преглед на настаните на денот. Тропските горештини пристигна. Слушајте ги советите на лекарите. Спасителите на вода подготвени да интервенираат и оваа летна сезона. Движењето и паркирањето на туристичките автобуси се уште со обраќаен проблем. Француските филмови во опет ке се прикажуваат во септември. Социјалистите на Еди Рама пред убедлива победа на изборите во Албанија. Започнуваме по тоа метео. Останете со нас. Во Охрид денеска имавме сончево и многу топло време со дневна температура до 30 степени Целзиусови. Во попладневните часови со услови за можни локални врнежи од дожд и грмотевици. Во вторник над западна и северозападна Европа умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Во останатите предели од континентот сончево и многу топло време, особено во централна Европа како и на Апенинскиот и Балканскиот полуостров, каде се очекуваат надпросечни температури за овој период од годината и ќе се движат од 18 до 35 степени. На Балканскиот полуостров утре ќе биде сончево и многу топло. Во попладневните часови во јужните предели појава на локална облачност. Максималните дневни температури ќе се движат од 30 до 35 степени. Во Македонија во вторник под влијание на поле на висок воздушен притисок и продорна топла воздушна маса ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност и многу топло време. Во доцните попладневни часови во крајните источни предели со минимални услови за слаби локални врнежи од дожд, ќе дува умерен слаб североисточен и северозападен ветер. Утринските температури од 11 до 21 степена, максималните дневни ќе достигнат до 26, односно до 37 степени. Во Охрид во вторник ќе биде претежно сончево и многу топло, ќе дува слаб североисточен ветер. Утринската температура од 17 степени, додека пак максималната дневна до 31 степен. Во среда и четврток во Охрид сончево и многу топло време со дневна температура која што ќе достигне до 33, односно до 36 степени. Во петок и сабота тропски денови, сончево, многу топло време со дневна температура до 37 степени. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Нова производствена линија за изработка на термопан стакло по најнови германски стандарди. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Познати сме и по најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Нудиме комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и метални каси за собни врати. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани. Индустријска зона Моројшта, Струга. Атва Хоум Центар. На над 10.000 производи за вашето домакинство и градина поблиску до вас. Во строгиот центар на градот, наспроти на платниот центар на Евана. На површина од 600 метри квадратни, можете да најдете се за вашиот дом. Постојани неделни акции со атрактивни цени. Огромен асортиман на производи од домашни и странски производители кој ќе ви помогне во уредувањето на просторот. И купување подароци без да го обтовари домашниот буџет. Атва Хоум Центар. Thank you.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ телевизија. Тлото во Охридско-Ресенскиот регион не мирува. Последните неколку денови за честија земјотреси кои предизвикуваат вознемиреност кај граѓаните. Денешниот потрес со јачина од 3,3 степени е шестиот поред земјотрес во последните два дена во овој крај. Не би требало да се очекува некој значаен земјотрес во Охридското епицентрално подрачје. По серијата земјотреси последните неколку дена смируваат од Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија. Нов земјотрес со јачина од 3,7 степени по Рихтеровата скала беше почувствуван денеска во 13 часот и 47 минути. Епицентарот на земјотресот е на 5 километри од Ресен и на 3 километри од Јанковец. Според Европскиот микросеизмички центар, земјотресот бил на длабочина од 10 километри и е од четврта категорија, односно потресот бил силно почувствуван. Подоцна од сеизмолошката обсерваторија објавиа дека бил со јачина од 3,3 степени според Рихтеровата скала. Во текот на минатата ноќ беа регистрирани уште неколку земјотреси во близина на Охрид и Косел. Во 1 часот и 2 минути регистриран е земјотрес со јачина од 3,3 степени со епицентар на 8 километри оддалеченост од Охрид. Во 2 часот и 48 минути е почувствуван земјотрес со јачина од 2,4 степени на 10 километри од Косел со епицентар на длабочина од 2 километри, а во 3 часот и 15 минути потрес со јачина од 2,7 степени. Во изминатите два дена беа регистрирани 6 потреси, кои внесува вознемиреност кај граѓаните. Според Михаил Гаревски, првиот човек на Институтот за земјотресно инженерство и сеизмологија, не може да се знае што понатаму ќе следи, дали ќе се смири земјиното тло или пак има уште неколку нови потреси. Слушнав дека имало потреси во Охрид и ова е најсилен потрес досега во овој регион. Но јас не сум во земјава, потенцирам, не сум тука за да можам да видам што се случува и да кажам што би можеле да очекуваме. Ова е сигурно сега некоја релаксација на земјиното тло. Според мене може да следат еден, два помали земјотреси па да се смири тлото, но може да има и еден поголем, објаснува Гаревски за Макфакс. Спасителите на вода на Охридското крајбрежје подготвени да интервенираат при ризични ситуации. Во последните десетина дена на Охридските плажи се евидентирани два случаи на давеници. Едниот од нив заврши фатално, а друг се бори за живот. Лани спасени од давење повеќе од 30 лица на Охридската и Струшката ривиера. Центарот за безбедност на отворени води во Охрид и оваа сезона подготвен за интервенции. Има над 370 лиценцирани стручни спасители на вода. Сезоната на капење почна, а помал број на плажи ангажирале спасители на вода. Само мал број на концесионери на плажи ги почитуваат своите законски обврски и според правилникот за видови на обележување на капалиштата од Законот за внатрешна пловидба ангажирале тим на спасители кои ќе се грижи за безбедност на капачите, информира Сашо Точков, председател на Обштинската организација на Црвен крст. Веќе започнавме со ангажмани на некој од капалиштата на Охридското крајбрежје, каде што ето концесионерите проценале дека е потребно да имаат, односно имаат посетители. Тоа се на плажата Белви, односно на базенот Белви, во на плажата Метрополис и дел од плажите на кај Свети Стефан. Викендово Пештани беше спасено при давење во езерото едно лице кое се бори за живот на скопските клиники. А во последниве десетина дена ова е втор случај на давење, од кој за жал едниот давеник заврши фатално. Апелираме капалиштата да бидат обезбедени и пливачите да се чувствуваат безбедни, кажува Точков. За жал, минатата година над 15% од плажите на Охридското, а над 50% од Струшките плажи биле без спасители на вода. За жал, ситуацијата не е розова во однос на потребните мерки и критериуми кои треба да се воспостават, но се надевам дека час поскоро овие 2-3 дена до 1 јули најголем број од концесионерите тоа ќе го направа, затоа што тоа е нивна обврска. Контактираме со нив, секако се консултираат, бараат помош и ние сме расположени и стоиме на располагање да нив им
помогнеме за да капачите кои што доаѓаат се чувствуваат безбедно на Охридското крајбрежје. Минатата година на Охридско-Струшката ривијера биле спасени од давење 31 лице, а спасителните екипи имале над 800 интервенции од прва помош. Точков апелира капачите да бидат крајно внимателни. Надворешната температура на воздухот е повисока во однос на температурата на езерските води, па затоа препорачува да не се влегува веднаш во езерските води. И охриѓани ги почувствуваа високите температури. Метеоролозите велат дека жешкото време допрва доаѓа, а лекарите со познатите препораки до граѓаните, а посебно до хронично болните лица. Од Оделенијето за итна медицинска помош од градов велат дека поради високите температури се зголеми и бројот на здравствените повици и прегледи и уште еднаш со апел да не се злоупотребува службата на итна медицинска помош за случаи кои не се животно загрозувачки за кои и матичниот лекар може да помогне. Температурите во континуиран раст до крајот на неделата се очекува и нашиот регион да биде зафатен од тропски горештини. Лекарите со совети кои пред се се однесуваат на старите лица, децата и хронично болните, да се избегнува излегување надвор во период од 10 до 17 часот, да не се изведуваат тешки физички работи во овој период или спортски активности. Кога станува збор за храната во овој период, препораките се да се намали внесот на храна и да се конзумира лесна храна и пијалоци. Во деновите кои предстојат, капите и очилата за сонце треба да ни станат секојдневен додаток, а да носиме лесна облека од природни материјали во светли бои. Во домовите, доколку сме во можност да престојуваме во климатизирани или пак во затемнети простори и каде нема да бидеме директно изложени на сонце, препорачува доктор Горан Симјановски, раководител на итната медицинска служба од Охрид. Никогаш не смееме никого да го ставиме да не чека во кола. Да возиме со отворен прозор, колку да има вентилација на просторот, и пак ќе кажам, колата да се поможе да се паркира по сенка, и никогаш не смееме ниедно лице да оставиме возилото да не чека, а особено тоа се однесува на малите деца. За хронично болните лица се препорачува редовно земање на препишаната терапија и почитување на општите препораки. Доколку се забележат следниве симптоми, како зашеметеност, слабост, вознемиреност, изголемена жет и главоболка, треба да се преместиме во поладна просторија и да започнеме со рехидрирање, најпрепорачливо со обична вода, а треба и да се измери телесната температура. Доколку осетат лицата грчеви пред се во нозе, во раце, или во стома, повторно да се преместиме на пола во полена просторија, с големе внезна течности и да се мирува. Доколку тие грчеви и овие симптоми не се смират во тек на еден сат, да се повара лекарска помош. Доколку наидеме на лице кое што колабирало, при тоа гледам има сува и топла кожа, значи веднаш да се повика службата за итна медицинска помош, додека пристигне нашата екипа, лицето да се премести под сенка, да се соблече што може повеќе облека од него и да се врши разладување во смисла и тоа на вратот, под пазувите, на слабините. Од Оделенијето за итна медицинска помош од градо вела дека поради високите температури зголемен е и бројот на здравствените повици и прегледи и уште еднаш апелираат да не се злоупотребува службата на итна медицинска помош за случаи кои не се животно загрозувачки и за кои и матичниот лекар може да помогне. Движењето и паркирањето на туристичките автобуси во градов се уште голем сообраќаен проблем. За време на продолжениот празничен викенд, туристичките автобуси можеат да бидат видени како се паркираат долж булеварот туристичка на автобуските постојки за меѓуградскиот превоз. Но за волја на вистината, некои возачи на автобуси и туристички агенции ги почитуваат правилата за паркирање на автобусите на определените места. Паркирани туристички автобуси на булевар Туристичка, пред Охридска банка, кај зградата Печијаре, а не ретко се до гимназијата, е слика која се повторува секое лето во градов. Ваквата појава создава сообраќаен метеж посебно кај кружниот ток кај Охридска банка. Неодамна на иницијатива на СВР Охрид се одржа координативна средба со представници на секторот за локален економски развој, општинските сообраќајни инспектори за патен сообраќај и туристичките агенции од Охрид. Беа договорени интензивни мерки, кои полициската станица за безбедност во сообраќајот ќе ги презема ова лето поради елиминирање на одредени проблеми во сообраќајот, посебно евидентни во текот на туристичката сезона.
Со одредување на прецизно определена рута и паркинг места каде на кратко ќе може да застануваат туристичките автобуси, се очекува да се стави ред при движењето на овие возила низ градот и да се елиминираат досегашните проблеми при нивното движење, особено во централното градско подрачје. Но ситуацијата и покрај заложбите на СВР не е многу променета. За време на продолжениот празничен викенд се повтори истата слика. Туристичките автобуси може да бидат видени како се паркираат долж булеварот Туристичка на автобуските постојки за меѓуградски превоз. Еден од главните заклучоци донесени на координативната средба беше дека со определување на посебен паркинг простор за овие возила ќе се воведе некаков ред. За волја на вистината, некои возачи на автобуси и туристички агенции ги почитуваат правилата. Денес може да се видат паркирани автобуси на паркинг просторите определени за нив и тоа просторот кај градскиот полигон, на булеварот Аснон, кај Охридати и во непосредна близина на јавното предпријатие Водовод кај Билјанини извори. На дел од улицата Партизанска, на потекот од студентскиот дом Кузман Шапкарев до комерцијална банка, е определен паркинг простор за привремено запирање на туристичките автобуси и за симнување на туристите. Определена е и обврзувачка рута за истите низ некои од улиците од централното градско подрачје. Од Обштинскиот совет пак за безбедност во сообраќајот во услови кога во Охрид се бележи зголемена фреквенција на сообраќај, посебно во централното градско подрачје, апелираат за дисциплинирано управување на патничките во имот други моторни возила, за почитување на пропишаната брзина на движење, исклучиво користење безбедносни појаси, некористење на мобилни телефони во тек на управување со моторното возило или велосипед, а посебно да не се седнува зад воланот под дејство на алкохол или наркотични средства. Неопходно е користење на пешачките и велосипедски патеки и внимателност за личната, но и за безбедноста на останатите учесници во сообраќајот. Термините кога ќе се прикажуваат француски филмови во Охрид се уште не се утврдени. Фестивалот на францускиот филм во Македонија продолжува со нова концепција. Во десетина градови ќе се прикажуваат по три филмови. Проекциите започнаа од Велес и Прилеп. Фестивалот на француски филм во Македонија одбележува една деценија постоење. Половина од овој временски период фестивалот има нова концепција. Од фестивал на француски филм во Охрид се преименува во француски филм во Македонија. Десетото издание годинава има нов пристап во презентирање на француската кинематографија во земјава, вели охридскиот филмски критичар Гјоко Симјановски. Додава дека на 24. јуни во Скопје започна фестивалот, а ќе продолжи во десетина градови и земјава со прикажување на по три филмови. Проекциите веќе се одржаа во Велес и Прилеп. Организаторот Францускиот институт во Македонија е во преговори со директорите на центрите за култура за да го дефинираат распоредот кога фестивалот на францускиот филм ќе гостува во останатите градови, меѓу кои и во Охрид, напоменува Симјановски. Меѓутоа, кои филмови ќе бидат прикажани и во кој точен термин, се уште јас не знам, меѓутоа имам информација, односно ветување од организаторите дека навремено ќе бидеме известени за тоа кога овие филмови ќе бидат прикажани овде во Охрид. Во рамките на фестивалот на француски филм во Македонија ќе се прикажуваат 25 филмови. Фестивалот започна во Скопје со филмот од новата продукција Песната за Джанго, кажува Симјановски. Покрај филмовите од понова продукција ќе бидат прикажани и филмови од постарата француска кинематографија, додава Симјановски. Се наоѓаат филмови од поновата, но би рекол и од постарата продукција на Франција. Некои филмови веќе сме ги виделе во рамките на фестивалот овде во Охрид, кога нели оттамо доаѓа по еден, два или три филмови нели да бидат прикажани за охридската публика. Така, например, во Велес беше прикажен филм од семејството Белије, филм кој што изминатата година беше прикажен овде во рамките на фестивалот во Охрид, но и колку што можев да забележам, има и неколку филмови кои што нели се од така од постара продукција од 2012-та, 14-та и така натаму. А од поновата продукција видов само еден или два наслови, но во секој случај француската кинематографија секогаш обилува со прекрасни остварувања кои не се наодветнели да се погледнат. Фестивалот Француски филм во Македонија ќе трае до 19. ноември во рамките на фестивалот на европски филмови Cine Days. Да видиме кои беа најактуелните вести кои ги пренесуваат светските новински агенции.
Левата коалиција за Албанија која ја сакаме предводена од Еди Рама е победник на вчерашните парламентарни избори во Албанија. Првичните неофицијални резултати покажуваат дека социјалистите на премиерот Еди Рама ќе добијат од 45 до 49% од гласовите, доволно за над 71 место во парламентот од 140 пратенички места. Умерено десната демократска партија на Лјуљ Зимбаша ќе добие 30% од гласовите. Доколку ова се потврди и по официјалното пребројување на гласовите, тогаш 52-годишниот проевропски лидер на социјалистите Еди Рама ќе има можност да владее во Албанија без да има потреба да коалицира со друга партија. 9 лица загинаа, 28 се водат за исчезнати откако туристички брод со околу 170 патници потона во близина на колумбискиот град Меделин. Шефот на службата за справување со катастрофи во департментот ја потврди бројката од 9 пронајдени лица кои се мртви. Други 99 лица биле веднаш спасени, а уште 40 се извлекле сами. Дел од преживеаните изјавиле за локалните медиуми дека слушнале силна бучава пред бродот да почне да тоне и дека не сите патници имале спасувачки елементи. Властите спроведуваат спасувачка операција. Председателот Хуан Мануел Сантос изјави дека спасувачите и воздухопловните сили ќе им помогнат на патниците на местото на бродоломот. Кинескиот нобеловец Лиу Ксиаобо е ослободен од затворот како му бил диагностициран рак на црниот дроб, соопшти неговиот адвокат. 61-годишниот борец за демократија, на кој му преостанаа 3 години од 11-годишната затворска казна, се наоѓа во болница во Шенјанг. Според адвокатот, Ксиаобо нема посебни планови, туку сега е сконцентриран на неговото лекување. Се уште не е јасно дали на Ксиаобо му се дозволени посети. Тој е најпознатиот политички затвореник во Кина, кој беше осуден во 2009 година за учество во активности за соборување на власта. Во 2010 година тој ја доби Нобеловата награда за мир. Полицијата во Мјанмар и Тајланд изгоре денес нелегална дрога во вредност од речиси 1 милиарда долари по повод денот на Обединетите нации за борба против злоупотреба на трговија со дрога. Мерката доаѓа во време кога властите се обидуваат да го спречат напливот на недозволена трговија со дрога во регионот. Тајландскиот министер за правда минатата година изјави дека е неуспешна нивната војна против дрогата. Мјанмар останува еден од најголемите светски производители на дрога, вклучувајќи опиум, хероин и метамфетамин. Овие дроги често се шверцуваат во Кина. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.